Голема хуманитарна роденденска забава на македонското друштво Пирог од Швајцарија. Тешко мина мојта младост, докторе. Сабота, 16. ноември. Сала, Хале де Света, Спаерн. Почеток, 18 часот. Ке настапат голем број македонски музички звезди, од кои? Сузана Гавазова, намазана ја сам баш свим бојама, Власко Миладиновски, Дамјан Стојановски, тешко мина мојта младост, докторе, Ферус Мустафов, група Болеро и Кико. Антонија Гиговска. Ален Хасанович. Тебе од луѓи скривену у царство цветних ливада. Гајдаџијата Јане Крстев. Двајцата членови од Кучани, Орхан и Анил. Диџеј Игуромикс и Диџеј Тренд. Организаторите најавуваат и богата лотарија. Главната награда ќе биде скутер. Влезот чини 20 швајцарски франци. За деца до 13 години влезот е бесплатен. Информации и резервации на телефонските броеви 079 753 6128, Методија, и 076 577 1170, АЦО. Доколку го славите вашиот роденден на забавата, резервирајте ја бесплатно вашата роденденска торта, како и прошетка низ Спаерн со луксузен автомобил и шише шампањско. Медиумски покровител, сателитската ин телевизија.